Грандиозен проект за Штип подготвува градоначалникот Захариев. Започнува изградба на нов мост на Брегалница, кој ќе ги поврзува населбата Сењак со индустрискиот дел на градот. Мостот и пристапните сообраќајници се инвестиција од 1 милион евра. Мостот ќе биде со должина од 56 метри и со широчина од 7 метри, ќе има и пешачки дел од двете страни и ќе биде поврзан со пристапни сообраќајници од околу 200 метри од двете страни. Едната фиксна точка е под фабриката Баргала, која е последен објект на крајот на улицата, од која треба да продолжи новата сообраќајница, а на втората страна ќе излегува и ќе се приклучува на улица Партизанска, кај старото нервно-психијатриско одделение. И двете сообраќајници ќе бидат издигнати во висина на котите на фиксните точки, значи некаде на околу 2 метри височина. Мостот е еден вид помала обиколница која ќе значи големо растоварување во сообраќајот. Да се растерети. Дај Боже да го направат. Па ќе го растерети центарот и треба да се растеретат повише работи, че и капацитетот на градот ни е мал за волку возила. А треба малку да се растерети сообраќајот. Секој сака дома да си отиде поскоро и луѓето се брзат во автобусите. Сега па нарочно летото е многу жешко, они се преморени од работа. Изградбата на мост на Брегалница е идеја која во Штип се заговара најмалку 30 години, но досега никој не се нафатил неа да ја реализира. Целиот проект е влезен во финална фаза и се реализира во согласност со Генералниот урбанистички план. Средствата се инвестиција на општината и по започнувањето на активностите се очекува проектот да биде завршен за 6 месеци.